Од денес започна конкурсот за пријавување за престој во студентските домови за студиската 2023-2024 година. Во Државниот студентски дом „Браќа Миладиновци“, како и во трите приватни студентски домови, слободни се вкупно 460 легла. Студентскиот дом „Браќа Миладиновци“ има слободни 236 легла, од кои што 20% се предвидени за бруцоши или за студенти од прва година, кој што оглас ќе биде од 1 септември до 11 септември конкурсот за упис, додека конкурсот втора, трета и четврта година започнува од денес. Во домот „Браќа Миладиновци“ месечно сместување чини 3400 денари, а некои студенти се ослободени од плаќање на партиципација. Цената за сместување на студентите е 3400 денари. Одредена група на студенти имаме кои што воопшто не плаќаат. Тоа се деца на бранители, социјални случаеви кои што се во целост ослободени. Значи, сместувањето, исхраната и другите услуги кои што ги нудиме како студентски дом се потполно бесплатни за оваа категорија на луѓе. Од вкупниот број на слободни легла, 370 се наменети за студенти од втора до шеста година, додека останатите 90 се наменети за студенти кои оваа година ќе го започнат студирањето.